Висока телесна температура, повраќање, болки во костките, диареја и во краен случај колапс. Ова се најчестите симптоми на вирусните цревни инфекции кои се актуелни во овој период. Од Оделението за инфективни болести при Општата болница во Прилеп истакнуваат дека деновиве се соочуваат со зголемен број на пациенти со овие симптоми. Интересно е, истакнува раководителот на инфективното оделение доктор Мирјана Крстеска, што се работи за интрафамилиарни инфекции и интрафамилиарни труења со храна. Како причини за зголемениот број таа ги истакнува раздвиженоста на луѓето, зголемениот број патувања во овој период, неправилната подготовка на храна во домашни услови, купувањето храна од отворени и недоволно заштитени места од високите температури, а во некој случај причина за труење може да биде и храната во рестораните. За труењето со салмонела, кое е карактеристично најмногу во летните месеци, од инфективното оделение велат дека оваа година не е регистриран зголемен број на изолати од копрокултури на пациенти затруени со оваа бактерија. Од Оделението за инфективни болести упатија апел до граѓаните со цел превенција и навремено делување од овие инфекции. Од таму велат да се конзумира свежа храна и истата да не се купува од така наречените тезги и други места кои се директно изложени на високи температури и загаденост. Еднаш одмрзнатата храна повторно да не се замрзнува и да не се употребува. При подготовка на храна во домашни услови да се води голема сметка на хигиената на рацете и секако доколку се појават некои од симптомите карактеристични за вирусните цревни заболувања, граѓаните веднаш да побараат совет од матичните лекари и да ги почитуваат нивните препораки. При појавата на вирусните цревни инфекции, според инфектолозите, од особено значење е и хидратацијата на телото и соодветните диети. Инаку Оделението за инфективни болести деновиве има полни раце работа. Дневно, како што истакнуваат, регистрирани се и по 50 прегледи. Периодов на ова оделение актуелни се и големиот број повреди кај пациентите кои доаѓаат за антитетанична заштита, помале бројот на пациенти каснати од змија во однос на минатата година, а има зголемување на бројот на пациенти кои се каснати од кучиња.